Прво издание на дневникот на Канал Плюс во 16:30. Добар ден. Еве ги настаните кои го одбележаа денот. За 6 проекти општина Штипке бара средства од ДИПО фондовите наменети за прекогранична соработка. Градинка, контейнери и патишта се дел од проектите. Кочани објави оглас за стипендирање на 20 редовни студенти од оваа општина. Штипскиот совет на млади ќе ги стипендира најдобрите матуранти од електромашинското училиште. Наскоро проби Штипке има општински символи во вид на грб и знаме. Последните решенија ги имаат потребните хералдички обележја, но крајниот збор го имаат советниците. Објавувањето лични податоци и фотографии на социјалните мрежи е ризик кој секој треба да го знае. Не се ретки случаите на злоупотреба на личните податоци објавени на Facebook. Дирекцијата за заштита на личните податоци одржа обука во Делчево. Социјалните мрежи, а најмногу Facebook и понатаму се местата каде што најмногу се злоупотребуваат личните податоци, и тоа најзастапено е кај младите лица. Ова беше констатирано на обуката која во Делчево ја спроведе Дирекцијата за заштита на личните податоци. Целна група беше невладиниот сектор, поточно младинските општински центри, а главна цел нивно поврзување и едукација за работата на дирекцијата, надлежностите и се она што го опфаќа законот за заштита на личните податоци. Дефинитивно тоа се социјалните мрежи. Facebook, Twitter, Instagram, како така попознати кај нас, меѓутоа дефинитивно Facebook е една од главните мрежи каде што најмногу се злоупотребуваат личните податоци и најмногу представки до дирекцијата има дојдено баш за оваа мрежа. Апелот од дирекцијата кон младите беше внимателност при објавувањето на своите лични податоци на социјалните мрежи, а тука спаѓаат и фотографиите. Дефинитивно внимавајте како ги заштитувате своите лични податоци пред се што поставувате на Facebook. Еднаш објавено на Facebook останува достапно за секогаш, без разлика дали вие ќе го избришете во еден момент, меѓутоа тоа останува во базата. Внимавајте, значи, кои се ставате за пријатели да ви бидат, затоа што не ви се сите пријатели. Вакви работилници на тема заштита на личните податоци од страна на дирекцијата се планирани да се спроведат уште во 12 града низ државата. Кон крајот на месецот, Советот на Општина Пробиштип ќе избира кое решение за знаме и грб се најпогодни за Општината. Постоечките обележија на Пробиштип не ги запазуваат хералдичките правила, заради што во јуни годинава беше распишан конкурс за идено решение за нов изглед на грбот и знамето на Општината. На конкурсот за идејно решение за нов грб и знаме пристигнале 24 идејни решенија, од кои избрани се 4 кои ги исполнуваат одредените критериуми, а тие се: да имаат стилизиран приказ во кој ќе се употребени символи инспирирани од историјата, традицијата, културното наследство, природните редкости, географските карактеристики, обележјата, како и други особености на Општина Пробиштип. Значено е и тоа да ги содржат културно-историските споменици во Општината, спортско-рекреативниот и туристички центар Пониква, обележја за индустријата и стопанството во Општината и природните богатства. Задолжително треба да го има урнекот со штит и круна приложен на интернет страницата на Општината, како и венец од две гранчиња и панделка. Што се однесува до изгледот на новото знаме, на авторите е оставено да ја воспостават симболичната врска со грбот, но да не представува негова целосна копија. Имавме комисија составена од 7 членови, пред се надворешни членови, имавме и хералдичар во таа комисија, председателот на Хералдичкото друштво на Република Македонија. Тој ги посточи сите правила, ни образложи како треба, имаше и други стручни лица и ги одровме овие 4 кои што сметавме дека се најкомпетентни, дека најмногу ги задоволуваат оние услови кои што ние ги баравме. Кое од 4 избрани идејни решенија ќе се користи во иднина, односно како ќе изгледаат грбот и знамето на Општина Пробиштип, ќе се знае кон крајот на октомври, кога ќе заседава Советот. Манасов се надева дека конечно сите советници ќе донесат едногласна одлука, пошто и официјално Општина Пробиштип ќе добие грб и знаме согласно науката која се занимава со изучување и опишување на грб и знаме на одредени држави, градови, општини или во минатото позначајни благороднички семејства.
Општина Штип објави оглас за отуѓување на 23 парцели за изградба на деловни стамбени објекти. Апликациите за учество во јавното надавање се доставуваат до Општина Штип до 10 ноември, а јавното надавање ќе се одржи на 12 ноември. Станува збор за 23 градежни парцели, различно по својата намена, а се лоцирани на неколку делови во Општина Штип. Во Сенјак, Балканска, Насаба 8 ноември, Порарашна Македонка, Насаба Македонка и Пребек. Заинтересираните физички и правни лица поднесуваат пријава за учество на јавно надавање во електронска форма. За секоја градежна парцела поединечно. Цената почнува од 61 денар па до 2300 денари. Општина Штип ќе аплицира за средства од ИПА фондовите на Европската Унија преку програмата за прекугранична соработка со Бугарија. Во фаза на изработка се 6 проекти од битно значење за Штип. Реконструкција на 4 куќи во Ново село кои беа донирани минатата недела од доктор Жан Митрев, изградба на патот Чашаварлија Почивало Кошево, проширување на зоопаркот во соработка со Општина Кюстендил, изградба на детска градинка во населбата Сенјак, нови возила за територијалната противпожарна единица, кој што ќе биде проект во соработка со Општина Благоевград и подземни контейнери за отпад. Одделението за локален економски развој ќе работи на техничката документација за овие проекти во следните 3 месеци, колку што е рокот за подготовка на се што е потребно за истата да бидат спремни и за аплицирање. Општина Кочани објави конкурс за доделување 20 стипендија за студенти од јавните високообразовни установи. Една стипендија е за студент од ромската етничка заедница. Право на стипендија имаат редовни студенти, а приоритет имаат и децата без родители. За овие општински стипендии може да се аплицира во локалната самоуправа најдоцна до 26 октомври. Советот на млади на Општина Штип ќе доделува награди за неуспешните средношколци, односно матуранти од средното електромашинско училиште Коленехтени. Советот на млади на Општина Штип на денешната одржана седница донесе одлука за стипендирање на младите средношколци од Штип. Оваа година одлуката е донесена да се стипендираат тројца ученици од средното општинско училиште Коленехтенин. Еве токму нова седница ќе ги изгласаме тие критериуми, како и досега акцентот ќе го ставиме токму на успехот постигнат кај самите ученици. Битно е тие на истекот на 4-те години да покажале одличен успех, да имат примерно поведение. Воедно ќе се земат во предвид и наградите кои што тие ги освоиле на локално и на државно ниво, како и свеопштественото учество. Значи, ќе биде битно и тие да учествуваат на некои семинари и конференции, како и учеството во самиот Совет на млади. Токму тие карактеристики ќе бидат клучни во дефинирањето на профилите на младите и најуспешните и најтрудолюбивите ученици ќе бидат наградени од Советот на млади. Покрај одлуката и правилникот за стипендирање на средношколците, денес во Советот се зборуваше за идните активности кои ќе се реализираат во иднина. Акцентот е ставен на едукацијата на младите. Започнуваме со активноста за сите млади кои што насловена како First Lesson of Magic, How to Introduce Yourself. Потоа продолжуваме со обука кој што организираме со Американската амбасада за социјални мрежи, за влијанието и импактот на социјалните медиуми, офлайн и онлайн активности. Во месец ноември ќе организираме школа по странски јазици. Ќе биде многу интересна школата, токму ќе го посветиме вниманието на тие јазични бариери кои што ги имаат младите, исто така ги поканувам да се приклучат по таа обука. А еве ќе го нагласам настанот кој што ни е многу блиску, тоа е настанот кој што повтор пат ќе го посветиме на нашиот Тоше Проески. Советот на млади во својата програма досега има реализирано различни активности, обуки и работилници, семинари, спортски активности, хуманитарни мисии, како и културно забавни активности. Денес во Националната установа Библиотека Гоце Делчев се одража општински надпревар Млади библиотекари. Организатор е Библиотекарското здружение на Македонија. Победникот ќе се надпреварува на републичкиот надпревар за млади библиотекари. Денес во просториите на Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев се одржа традиционалниот општински надпревар Млади библиотекари. На овој надпревар учествуваат ученици од 8 и 9 одделени од сите општински училишта во градот, односно имаме 12 надпреварувачи кои се надпреваруваат на тема Млади библиотекари. Овој надпревар секоја година го организира Друштвото на библиотекари на Македонија. И 16-ти пат поред. Учествуваат сите општински основни училишта во Штип и Карбинци. Толку една недела. Заедно со вашата наставничка по македонски? Па да. Од кој училиште? Димитар Влахов.
прв пат ли учествува терминатор? Да. Колко време се подготвува? Епа, една неделя и повече. От Ванчо Прекио. Трето место на надпреварот освои Давид Динев од основното училище Гоце Делчев. Второ место Теодора Георгиева од основното училище Тошо Арсов. И прво место Елена Рибарска од основното училище Славико Арсов под менторство на Даниела Иванова. Правонаградената Рибарска се стекна со право на учество на републичкиот надпревар на млади библиотекари 2015 година. Наградените добија книги, УСБ и дипломи. Делчевските и кочанските правачиња станаа дел од Светската детска организација. Заврши Светската недела на детето. И воспитно-образовните установи од Делчево со голем број активности се вклучија во одбележувањето на Светската недела посветена на децата. Во рамки на Детската недела, правачињата го посетија кабинетот на градоначалникот на Делчево Дарко Шектански, а организирана беше пригодна програма за родителите, на која што правачињата со свечена заклетва и добивањето на бечи детски пасош и официјално се зачленија во Светската детска организација. Детското основно училище Ванчо Прекио Делчево се вклучи во обележувањето на Детската недела. По тој повод имаме предвидено повеќе активности. Првата активност ни беше приемот на правачињата кај градоначалникот, понатаму лепење на маркици при што соберените хуманитарни средства се наменети за хуманитарни цели и свечена академија по тој повод со прием на правачињата во Светската организација на детето, при што тие положуваат свечена заклетва и би искористил оваа прилика да им го честитам приемот на учениците во Светската организација на детето. Хе-хе, а потоа не има да имаме потреба за се да прашуваме мама, тато, баба и дед. А кој ќе се грижи за вас? На стапниците! Ние многу ги сакаме, затоа што ја ние нас ја не сакаат. И оваа учебна година, оваа недела на детето ја одбележивме со неколку низ активности, меѓу кои што се лепење маркички со 5 денарска противредност, кои што пари се соберени вчера од тимови на ученици од нашето училиште и ќе бидат наменети за хуманитарни цели, за потребите на учениците. Денешните активности продолжуваат со свечено ветување кое што тие го даваат и доделување на беч и детски пасош. Со овој беч и со ова ветување кое што тие го даваат како заклетва, учениците од прво одделение стануваат членови на детската организација. Инаку активности за одбележување на неделата на детето во Делчево имаше и Обштинската јавна установа Детска градинка Весели Цветови, установа која со повозрастните групи на дечиња учествуваше на детските спортски надпревари, кои ги организираше Детската градинка Гоце Делчев од Пробиштип. Во Центарот за култура Белимугре во Кочани се одржа свеченост на која беа примени правачињата од основните училишта од Обштината во Детската организација на Македонија. Детскиот глас и джагор, детската радост и насмевка го преполни последното место во салата. На правачињата приемот им го честита градоначалникот Ратко Димитровски. Ми причинува посебно задоволство да ви се обратам на оваа мала свеченост, кога детската организација ги отвара вратите за вашата генерација. Денеска ја имате честа да станете членови на најмасовната и најпочитуваната организација на децата во светот. На овој денешен свечен чин сакам да знаете дека вие, најмладите, сте иднината на ова наше општество. Вие сте поттик да мислиме, да работиме за вас и да се грижиме за остварување на вашите права. А вие треба вредно да учите, да ги исполнувате училишните обврски и да ги почитувате родителите, наставниците и сите ваши најблиски пријатели. На културно-уметничката програма учествуваа ученици од основните училишта Малина Попиванова, Раде Кратовче, Никола Карев и Крста Петков Мисирко под Оризари. Богата понуда на сезонски плодови има на зелените пазари на истокот. Најбаран е зеленчукот за зимница, а од овошје обилна е понудата на грозје и круши. Следи пазарниот извештај од пазарот во Штип. Приврашуваат последните подготовки за зимница. Дождот и ветрот не ги спречи штипјани да излезат на градскиот пазар, да ги купат сезонските зеленчуци и ја подготват туршијата за взима.
Пазарджиите задоволни од поварувачката. Најмногу краставички карфиолче, джинка некој повеќе зема тоа. При крај се горе доле, толку веќе. Оше еден пазар ако има да земат и толку, нема повеќе. Пиперо слабо взимат, за евар, на зима, тоа е. За туршија што малку да взимат и тоа е. 100 денара кило брокула, 70 денара крафиола, 20 денари зелката, 10 денари модар, 100 денара свит патато или блак компир, 30 денари домашен патлиджан. Па прилично денеска добар пазаро, пиперо 30 денари, така. Се е тоа за туршија денеска, актуелно и мислам дека е више крајно време да се направи туршијата да се земе. Купувачите задоволни од цените и од производите. Е патлиджани, краставички, се пиперки ќе земеме и завршуваме со земницата, да и готово. 30 динара патлиджаните ги земаме. 30 краставичките, се пиперки да видиме колку ќе има. Не е скап претежно, да. Патлиджан, пипер, краставички, моркове, карфиол и тие работи се стават за туршија, нели? При краја, да. Неизоставен дел беше и сезонското овошје, за кое имаше и голема побарувачка. Цените на овошјето, значи крушата е 70, а лимоно е 80, бананата 55, јаболкото ни е по 30. Сите сорти, се што имаме по 30. Да, тоа е стандард, веќе бананата и лимоно, а сезонското да. И крушата и јаболкото. Вечерва во Дом на млади за прв пат во Штипке гостува македонскиот и светски познат джез уметник Владимир Четкар. На неговиот вечерашен перформанс во Штипке го придружуваат Ѓоле Максимовски бас, Виктор Филиповски тапани, Александар Златевски труба, Филип Стевановски тромбон и Борислав Веселинов тенор саксофон. Штипските љубители на джезот вечерва во Дом на млади, освен по старите дела на Четкар, ќе можат да слушнат и песни од неговиот нов албум. Бебе на возраст од една година било пронајдено мртво во операција на грчката крајбрежна стража за спасување мигранти во близина на островот Лезбос. Во чамецот имало околу 50 на луѓе. Крајбрежната стража успеала да спаси голем дел од мигрантите од чамецот. Представници на аеродромот Покхара во Непал јавија дека исчезнал мал туристички авион управуван од руски пилот, во кој уште се наоѓал и турист од Јужна Африка. Од контролата на летање на аеродромот не можат да воспостават врска со пилотот 4 часа. Авионот не е во состојба да лета повеќе од 2 часа. Потрагата по леталото се уште не дала резултати. 4 руски крстосувачки проектили од Каспиското море паднале во Иран, објави американски официјални лица. За сега нема извештаи за штетата што ја предизвикале. Сите наши истрелани ракети ја погодија целта, изјави портпарол на Руското министерство за одбрана. Иранското министерство за одбрана пак негираше дека на територијата на Иран паднале руски ракети користени во војната кампања врз Сирија. Тие тврдат дека тоа се информации што се дел од психолошката војна на Западот. Македонската фудбалска репрезентација вчера го одржа последниот тренинг пред денешниот меч со Украина, на кој црвено-жолтите ќе се обидат да се извадат од калта од катастрофалните одиграни надпревари досега, а последниот секако со Луксембург. Селекторот на Македонија Любинко Друловик ги склопи коцките, па сега останува на играчите да ги исполнат задачите за да го изненадат фаворитот на националната арена Филип II и да се изборат за добар резултат. Селекторот на македонската репрезентација Любинко Друловик веќе во голема мера го прецизира стартниот состав со кој ќе им се спротистави на украинците денес од 20 часот и 45 минути на арената Филип II. Ракометниот клуб Металург денес заминува за Данска, каде во недела ќе го одигра надпреварот од четвртото коло на Лигата на шампионите против екипата на Скерн. Средбата Скерн Металург се игра в недела со почеток во 15 часот во Скерн Банка арената. До сега Металург во ракометната Лига на шампиони има 3 убедливи победи. А ракометарите пак на Вардар во сабота од 17 часот и 30 минути го пречекуваат германскиот Райан Некар Левен во рамките на Лигата на шампионите. Непобедливиот Вардар сезонава е пред четвртиот меч во Лигата на шампионите. Германскиот тим има феноменална серија во силната Бундеслига. Црвено-црните во моментот се на правата позиција во Б групата.
Ова е се во дневникот во 16:30 со нови содржини. Гледате неповторно во 20 часот. Имате пријатно попладне со програмата на Канал Плюс.